Зошто се политизира граѓанскиот собир за безбедни улици? Прашуваат младите од Ѓорче Петров, кои два дена протестираа поради прегазеното дете. Од младинската организација Младите за Ѓорче велат дека денеска тие нема да организираат протест, бидејќи постојат обиди да се политизира нивното граѓанско учество. Како младинска иницијатива на вчерашниот протест ги искажавме нашите ставови. Бидејќи не сакаме протестот да се користи за политички поени од една или од друга страна, се повлекуваме од организација на истиот. Но го подржуваме секој спонтан собир за безбедност на улицата и ќе учествуваме на истиот. Битката на младинците за безбедност на улицата Борис Сарафов, на која се наоѓа и основно училиште, трае веќе неколку години, а истата младинска организација организираше протести и поднесуваше барања за поставување сигнализации и до претходните власти. За телевизија 24 вела дека на вчерашниот протест забележале луѓе од други општини за кои се сомневаат дека се пратени да провоцираат. На оваа улица често се случуваат сообраќајни незгоди, а од МВР вела дека од почетокот на годината до 15 април казнети се 237 возачи. По протестот за прегазеното 10-годишно дете се огласи актуелните локални власти, кои најавија поставување на светлосна сигнализација. Од почетокот на оваа година, град Скопје во два наврата поднесе барање за поставување на семафор во таа улица. За жал, барањето беше одобрено дури прошлиот петок. Тоа што се случи меѓу време е жално, пошто ние требаше веќе од денес да почнеме со поставувањето на семафорот, кој што веруваме дека многу скоро ќе биде во тоа место. Детето кое пред два дена беше удрено од автомобил, се уште се наоѓа на клиниката за неврохирургија. Неговата здравствена состојба е стабилна, но поради сериозноста на повредите, ќе остане во болница.